Почитувани ги следите регионалните вести. Наградата Гоце Делчев од областта на науката годинава му припадна и на тетовскиот историчар и истражувач Бранислав Светозаревич. Наградата ја доби за книгата «Македонците во Тетово од Ала Франка до Ала Турка». Се работи за авторски труд кој Светозаревич го пишувал 17 години. Се работи за врвна награда во областта на науката и се доделува како на награда за научно дело на годината. И од 4 можни оваа година се доделија за 3 области, и тоа за историја, каде што имав чест јас да ја добијам оваа награда, потоа од лингвистиката и од земјоделието. Така. За каков труд е добиена оваа награда, ни кажете? Па се работи за мојата книга која беше и одбранета како докторска дисертација и потоа проширена со дополнителен материјал. Тоа е еден мој избор од 17-годишното истражување. Темата е насловена «Македонците во Тетово, од Ала Турка до Ала Франка». Се работи за една студија каде што ги проучувам културолошките, значи историјата на секојдневието, културата на живењето или историјата на приватноста, една релативно нова дисциплина во македонската историска наука, и како сите промени во првата половина на 20-тиот век влијаеле врз културата на живењето на македонците. И тоа не можеше да се направи само со историјата, мораше да се бара други извори, помош од десетина други науки и научни дисциплини, за да се дојде до овие сознанија. Она што е посебно богатство во оваа книга е библиографијата, која, ако ја земете сама по себе да читате, тоа е посебна книга, книга во книга внатре, е богатство што е собрано на едно место. И тие, речиси, 3000 фусноти внатре, значи еден многу богат инструментариум научен, употребен, и искористени се материјали од архивите низ Балканот, претежно од Државниот архив на Македонија, Тетовскиот архив, Белградскиот, Софискиот, но имаме и материјали кои се од големите европски центри, и се разбира и литература, која е многу богата, но сето тоа збогатено со сеќавањата на едно 40 или 50 повозрасни наши сограѓани, затоа што устната историја во себе содржи нешто што во документите го нема. И се откриваат неверојатни светови во еден мал микросвет. И тоа е можеби големината на ваквите истражувања. Целиот разговор со годинешниот добитник на наградата Гоце Делчев од областта на науката, тетовскиот историчар и истражувач Бранислав Светозаревич, ќе може да го проследите на крајот од вестите. 60 години од постоењето одбележа денес основното училиште Андреа Савески Чичиш од Тетова. Јубилеот беше одбележан со пригодна културно-уметничка програма приредена од учениците. Убав јубилеј одбележа денес Обштинското основно училиште Андреа Савески Чичиш од Тетово. Со пригодна културно-уметничка програма, приредена од учениците, се чествуваа 6 децении од постоењето. Дојде, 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 д
Многу труд и заложби, но и успеси на наставниот кадар и учениците бележат изминатите години. Во овој убав ден, денес, Основното училиште Андреа Савески Чичеш од Тетово го прославува 60 годишниот јубилеј. Тоа се 60 години голем труд, голема пожртвуваност на сите вработени кои што поминале во ова училиште. Колку ученици број ова училиште и на кои јазици се одвива наставата? Нашето училиште во моментот број се околу 300 деца и наставата се одвива на албански и на македонски јазик. Во овие наназад 60 години, нашето училиште го карактеризира, значи, многу успешни генерации, успешни ученици кои што денеска се, нели, уште поуспешни граѓани во ова општество. Само годинава можам да ви кажам дека нашето училиште, односно учениците од нашето училиште учествуваа на многубројни надпревари од општински карактер, од регионален карактер, дури и на државен карактер, при што освоија многу убави награди. На оваа наша прослава што ќе биде денес со одбележување, значи, на патронатот, ќе биде прогласен и првенецот на генерацијата на нашето училиште. Тоа е ученикот од 9-то одделение Стефан Стојановски, кој што воедно оваа година учествуваше на надпреварот по математика и физика во колеџот Јахја Кемал, при што освои 4-то место и се здоби со стипендија од истото училиште. Од година во година училиштето се обновувало и модернизирало. Сега во Основното училиште Андреа Савески Чичиш постојат солидни услови за настава, подсетуваат поранешните директори на училиштето. Нека е честит 60 годишниот јубилеј на Основното училиште Андреа Савески Чичиш. Како понаранешен директор на училиштето, можам да кажам дека од година во година наставата се подобрува, успеси си доаѓаат сами по себе. Просторните услови за работа на наставниците и учениците се на едно завидно ниво и секој би посакал да работи во тоа училиште. Во училиштето Андреа Савески Чичиш од Тетово, настава на македонски и албански јазик следат 300 основци. По четврти пат Лешок е домаќин на манифестацијата «Пишемо и стварамо на српском језику», организирано од Сдруженијето на Срби и Македонци КУД Бранко Чајка од Тетова. Сдруженијето на Срби и Македонци културно-уметничко друштво Бранко Чајка од Тетово по четврти пат ја реализираше манифестацијата «Пишемо и стварамо на српском језику», односно пишуваме и твориме на српски јазик во прекрасниот амбиент на манастирскиот комплекс Свети Атанаси и во просториите на духовно-културниот центар Кирил Печинович во Лешок. Учениците од основни училишта од Македонија каде наставата се одвива на српски јазик и ученици кои посетуваат факултативна настава на овој јазик, но и членови на литературните секции од неколку училишта во Тетово, денес се дружеа и твореа на мајчиниот српски и македонски јазик. Тоа се ученици од основните училишта од Кучевиште, Табановце, Сандево и од културно-информативниот центар на Србите во Македонија Спона од Скопје, како и членови на литературната секција која работи при Сдруженијето на Срби и Македонци. Како гости на оваа манифестација се ученици, членови на литературни секции од две училишта од Тетово. Сакавме на едно место да се слушне и српскиот и македонскиот јазик за подобро разбирање понатамошно и комуницирање на учесниците на овој проект. Инаку задача на учениците беше секој од нив да напише песничка на тема пролет и вечерва на свеченото читање секој учесник ќе се представи со својата песничка на тема пролет. Како новина оваа година воведовме еден дел во програмата кој го насловивме средба со поетот. Повикавме гостин од Република Србија, поетот Власта Ценич. Сакаме децата да имаат средба со вистински писател и можеби ќе добијат инспирација понатака некој од нив да стане песник, поет,
и понатака во животот. Како и секоја година, на наше задоволство, поетите од Тетово ја прифаќаат нашата покана да учествуваат на свеченото читање, ги поздравуваат учесниците со поедна песничка. Тоа се поетите Владо Кочовски, Илија Петровски, Веле Коцевски. Гостин на манифестацијата «Пишемо и стварамо на српском језику» беше и поетот од Србија Власта Ценић. Мене е свакако задоволство што сам данас овде во овом прелепом месту и сматрам да се налазим у право време и на правом месту. Ми представува задоволство што сум денес овде на ова преубаво место и сметам дека се наоѓам во право време и на право место. Атмосферата е празнична. Видовме како преубаво играат децата од фолклорната секција. Велат, ако сакаш да запознаеш еден народ, гледај како игра. Народ кој вака убаво игра, секако не е лош народ. Јас со задоволство се одзвав на повикот од председателката на Сдруженијето да дојдам овде и да се дружам со децата. Јас сум професор по српски јазик и со нив заеднички ќе учиме и твориме на работилниците. Ќе разменуваме стихови и мислам дека сите ќе заминеме побогати. Децата сакаат да пишуваат. До 16-тата година сите сме поети. Секако темите се секогаш за љубовта, природата и семејството. Но проблемот е малку во читањето. Додека се мали читаат, но ќе пораснат и тука е проблемот. Како да ги зачуваат навиките за читање? Тука има влијание училиштето, но и улогата на семејството е многу важна. Да се негува читањето, уметноста и културата. Родица е јако важна да се негуе читање, уметност, култура. Во рамки на манифестацијата по повод празникот Великден, учесниците се надпреваруваа во кршкање јајца, пошто го посетија и манастирскиот комплекс Свети Атанаси. Активностите продолжуваат и утре кога и завршува оваа манифестација. Проектот «Пишемо и стварамо на српском језику» е финансиран од страна на Министерството за надворешни работи на Република Србија, Управа за соработка со диаспората и србите во регионот. Гостиварските гимназијалци преку мултиетничка драмска представа испратија порака за почитување на различностите и градење заедништво. Активноста е дел од проектот за меѓуетничка интеграција во образованието. Со мултиетничка драмска представа, Гостиварската гимназија ги заокружи активностите од проектот за меѓуетничка интеграција во образованието. Представата ја подготвија група гимназијалци од сите етнички заедници што учат во училиштето, со единствена порака да се почитуваат различностите и да се гради заедништво. Како завршен проект добивме една представа со наслов From Gostivar with Love, наслов кој што е избран од самите ученици, а исто така и самата представа е изработена од учениците. Се работи за ученици од мешан етнички и родов состав. Значи има ученици македонци, албанци и турци, машки и женски. Значи внимаваме да ги опфатиме сите аспекти за да може да биде што по-успешен овој проект. Затоа што сепак главната цел поради која што го работиме овој проект е да постигнеме што подобра соработка помеѓу учениците, но и помеѓу самите колеги кои што работиме во образованието. Учениците кои се дел од проектот имаат само позитивни искуства и впечатоци. Велат дека подготовките ги поминале во убава атмосфера и дружба што ќе ја паметат цел живот. Јас сум Ана Ѓорѓиевска и сум ученичка во трета година во гимназијата во Гостивар. Исто така јас учествувам во оваа представа и за мене оваа драма беше едно големо искуство. И пред се бидејќи имав можност да соработувам со ученици од сите етнички заедници кои живеат во Гостивар, да се сближам со нив, да запознавам многу нови пријатели. Бен, јас си Наталко, Гостивар биле дисеси и чинди се на фејлен дисеси. Јас сум Јасина Талко и сум ученик во втора година во гимназијата. Многу ми е драго што сум вклучен во оваа драма заедно со моите пријатели од другите националности. Поминавме доста време заедно додека се подготвувавме, се сближивме и верувам дека овие другарства ќе продолжат и натаму, иако проектот завршува. Се викам Афродита Џафери, ученичка во четврта година. Со оваа драмска представа ние правиме обид да ги разбиеме стереотипите. Сакаме да покажеме дека сите сме исти без разлика на етничката или социјалната припадност. Сакаме да ги подсетиме луѓето на вистинските вредности во животот. Се надевам дека нашата порака ќе допре до сите.
Проектот за меѓуетничка интеграција во образованието се спроведува со поддршка на Министерството за образование и Американската агенција за меѓународен развој USAID. Со комеморација на гробот на полицаецот Цоки Стојановски на православните гробишта во Тетово беше одбележан денот на полицијата. Стојановски трагично го загуби животот, вршејќи ја својата должност во конфликтот во 2001 година. Во рамки на одбележувањето на денот на македонската полиција 7 мај, денес семејството, колегите и пријателите го посетија вечното почивалиште на полицискиот службеник Цоки Стојановски на православните гробишта во Тетово, кој загина бранејќи ја својата земја во конфликтот во 2001 година. На комеморацијата во знак на вечен незаборав, чест и пиетет присуствуваа представници на секторот за внатрешни работи Тетово, полициската станица за безбедност на патниот сообраќај, Сдруженијето на бранители Бедем, Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Тетово, Сојузот на борци од Народно-ослободителната борба и Сојузот на воени инвалиди. Му оддадоа почит со палење свеќи и полагање свежо цвеќе на неговото вечно почивалиште и на спомен бистата во полициската станица за безбедност во автопатниот сообраќај. Цоки Стојановски загина ноќта на 31. јули 2001 година. Тој беше погоден од куршум на пунктот лоциран пред поранешните простории на Радио Тетово. Во 2001 година беше на функцијата командер, а должноста тој ден ја извршуваше на реонот од наплатната рампа кон Гостивар до станицата за безбедност на патниот сообраќај. Полицаецот Стојановски беше познат како човек целосно посветен на службата и на должностите, кои ги извршуваше секогаш со иста совесност. Тој на дело докажа како треба да се обавува должноста полицаец и како треба да се чува и брани Македонија. Загина на 28 години, а по прераната смрт остави зад себе сопруга и две малолетни деца. Тетовци денес се запознаваа со карактеристиките и можностите на новиот Рено Меган. За сите заинтересирани имаше организирано тест возење. Каков е дизајнот, внатрешноста, мочноста и удобноста при возење на новиот Рено Меган? Тетовци имаа можност да дознаат од денешното организирано тест возење, освен да го погледнат и да се повозат со ова возило. Од тимот кој беше присутен, граѓаните можеа да дознаат се што ги интересира за овој тип на возило. Ние денеска правиме тест возење со новиот модел на Рено, тоа е новиот Рено Меган. Заинтересираните потенцијални, нели нормално наши клиенти, а и сите останати кои што би сакале да направат едно пробно тест возење со Меганот, може да го направат од 12 до 18 часот денес тука во Тетово, спроти Домот на културата, како и утре во Гостивар, исто така на улица Илинденска. А секако дека сите тие објави за каде точно се наоѓаме локацијски утре, можат вашите гледачи да видат на страницата reno.mk. Големиот тест Драйв Настан започна во Тетово. Утре ќе биде организиран во Гостивар, пошто следат Струмица, Гевгелија Битола, Охрид, Куманово, Скопје и Велес. Во салата на Основното училиште Исмаил Кемали во Гостивар се одржа турнир во фудбал за учениците од 4-то и 5-то одделение од ова училиште. Надпреварот го организираше Советот на млади на Општина Гостивар со цел децата да се поттикнуваат да се занимаваат со спорт и рекреација. Значи, денеска организираме турнир со помладите генерации, каде што учествуваат 4-то и 5-то одделение од школото Исмаил Кемали, Гостивар, и целта е да се промовираат на спорт младите генерации и да се дружат со себе. Два
Двајца новинари во Турција се осудени на 5 години затвори поради откривање на државни тајни. Станува збор за новинарите Джан Дјундар, главен уредник на опозицијскиот вестник Џумхуријет, и Ердем Ѓул, уредник на вестникот во канцеларијата во Анкара, кои откриле дека турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган ги помагал и им доставил оружје на джихадистските групи во Сирија. Тужбата против новинарите беше поднесена од председателот и од турските тајни служби. Предходно осудените новинари беа обвинети за шпионажа, но во судскиот процес се докажа дека се невини. За сега двајцата новинари не се испратени во затвор додека апелациониот суд се произнесе за случајот. Пратеникот на опозицијската лабористичка партија Садик Кан стана новиот градоначалник на Лондон. Тој е првиот градоначалник на Лондон со муслиманска вероисповест. 45-годишниот син на пакистански имигрант кој животот го поминал како возач на автобус во Лондон го победи конзервативниот ривал, 40-годишниот син на богат магнат Зак Голдсмит. Во текот на кампањата Голдсмит го обвинуваше Кан дека ги поддржува исламските екстремисти, но за тоа беше критикуван дури од членовите на конзервативната партија. Властите во провинцијата Алберта во Канада прогласија вонредна состојба по големиот шумски пожар кој ги принуди над 100.000 жители на Форт Макмари да го напуштат градот. Надлежните соопштија дека пожарот брзо се шири и може да уништи голем дел од градот. Пламените во Алберта до моментов опфатија 100.000 хектари шума, вклучувајќи и 2.000 домови околу градот кои во целост се изгорени. Владата прогласи вонредна состојба во целата богата со нафта провинција. Во пожарите изгорени се и до 90% од одделни населби во Форт Макмари. Камеронскиот фудбалер Патрик Екенг, член на Динамо Букурешт, синоќа почина за време на надпреварот против Виторул. Во 70-тата минута од надпреварот, Екенг доживеал срце удар, паднал на теренот, веднаш бил пренесен во болница каде лекарите се обиделе да го спасат неговиот живот, но не успеале. Навивачите до доцна во ноќта биле пред болницата, каде што ја изразиле својата тага за починатиот фудбалер. «Ќе те сакаме за секогаш, Патрик Екенг», напиша клубот на својот официјален Facebook профил. Денес имавме сончево време со мала до умерена облачност, попладне со услови за локален пороен дожд со грмежи. Утринската температура се движеше од 5 до 10 степени, а дневната од 13 до 23 степени. Утре не очекува слично време како денешното, сончево со мала до умерена облачност, на места со локален дожд. Утринската температура ќе се движи од 6 до 11 степени, а дневната од 15 до 22 степени. Тоа беше се што ви подготвивме во ова издание на регионалните вести. Следи најавеното интервју со тетовскиот историчар и истражувач Бранислав Светозаревиќ. Од мене пријатно.